mu rekov, jaz, kočo, jaz ne sum ptica, da dojdam kaj tebe, da letam, mu pisa v pismo to. Dojde kaj mene v Albanija. Na točnost, на прагматичност, јасност во мислата и во идејата, со алатките и со она што го читаме од документите, а тоа е поет зад камерата, режисер кој со бол раскажува прекрасни слики, како Македонија, уметник кој креира визуелна поезија, како аура на слика, режисерска поетика изразена преку мистичен реализам. Во секој случај, говориме за автор со исклучителна визуелна култура, за естетика која провоцира, која раздвижува, ја ремети рамнодушност. Антонио Митричевски е од оние филмски автори кои го следи редот на нештата. За своите над 40 години реализирал 4 студентски филмови, од кои 2 се наградувани и се уште се наставни вежби на Државната школа за филм, телевизија и театар во Лодж, Полска, каде што Антонио дипломира на отсекот филмска режија. Две телевизиски драми, пошто доаѓа и документарниот филм, награден со златен медал, на тогаш во светски рамки високо рангираниот Мартовски фестивал во Белград, Љубовта на Кочото Пенчаров. Добро воспитаниот, темелно насочениот уметник, оди натаму со оваа приказна, отворајќи ја својата поетска душа во играната структура со Преку езерото во 1997-та. Визуелноста, вели му, е најважна. Може би е и наследна од татко му, скулпторот академик Боро Митричевски, од сиот тој свет создаден од и околу уметноста. Магијата на изразувањето преку филмот, Антонија ја живее од како памети. Веројатно е заразна и уметничката уличка во Сарај, со нивното и околните ателеа, со сите веќе историски и вклучително вредни авторски енергии кои зрачат одовде. Сегашниот асистент по филмска режија на Факултетот за драмски уметности во Скопје, Антонио Митричевски, раскажува својата приказна. Да се биде доследен, да се биде свој. Ништо не е случајно. Немаше филмска академија, тогаш во Македонија, а дојде екипа од Полска. Дојде екипа од Полска која соработуваше на македонскиот игран филм «Јак» на Кирил Ценски. Глумицата, Малкожата Потоцка дојде, сценографот дојде од Полска и нормално со нив доста голема екипа беа присутни од Полска. Стапи во контакт и така дозна за таа полска филмска школа. И после завршувањето на гимназијата, ете, отидов да ја опробам среката, дали ќе положам пријемни испити. Тие пријемни испити знае дека се тешки, дека покрај другото треба и голема општа култура.
Попочнав така да се спремам од историја на филм, ликовна уметност. И се сеќавам, приемниот испит траеше 5-6 дена, доста напорен. И приемен испит кој се состоеше од практична и теоретска работа. Правевме анализа на сценарио, анализа на филм, сликавме фотографии, мали филмчиња и влеговме 7 души. Знам дека стварно бев пријатно изненаден, многу радосен и еден момент од мојот живот кој нема да го заборавам, затоа што од тој момент дефинитивно нели веќе нема враќање назад. Почна да се бавам со филмска режија. Одевме кај професорите, заедно седевме, заедно пиевме. Пазете професори кои се имиња како Вајда. Јас трета година работев со Вајда. И морам да признам дека е едно големо искуство. Работевме со него некои текстови и претежно обрнувавме внимание на работа со глумеца. Како режисерот да извлече максимум од глумецата? This is absurd. You're drunk. Kidding all the time, right? You find this ridiculous. I find it painful. Please, be kind. Just one kiss. Where I come from, we eat those like you for breakfast. You didn't come here to mess with the people like you. Do you hear me? I have my own plans. Yes, you are a motherfucker. Интересни исто беа предавањата со Полански. Полански довагаш, он живееше во Париз, значи он е дипломиран во Лочката школа, али довагаше на неколку наврати и знам дека тие фактички предавања беа преполни со други студенти, доктори и некој од страна психоаналитичари го анализира. Човек кој на некој начин остава впечаток со неговата индивидуалност и со она што ќе го каже. Јас знам, ме праша, што е поважно, како снимаш или што снимаш. И ние сите како студенти на прва, втора година, битно е како се снима. Он рече, дечки вика, најважно е што снимате, да знаете. Никогаш да не обрнувате внимание многу на она како тоа ќе го направите. Гледач ќе гледа фабулата и она мора да биде фатена од таа фабула. Нормално, треба да се избалансира, нели, и формата, и содржината. Еден сосема друг режисер, под наводници да го најдели, интелектуални филмови прави со еден сосема друг пристап. Али исто и од него многу научивме. Потоа тука завршија Кешловски. И да не набројувам, значи имиња кои се познати и кои ставиле печат во тој авторски европски филм, да ги наречам. Што друго би сакал да напоминам, многу беше важно тој документарен филм. Значи самиот пристап,
на филмот да биде многу реалистичен, документален. Вие кога ги видите филмовите на Кешловски, да кажеме, ќе видите дека во него има нешто многу, многу реалистично. Многу реалистично. Ако е тоа стилизирано визуално на некој начин? Фабијот Кешловски работеше како почна да снима играни филмови. Он до својата 30 некоја година снима само документарни филмови. Тоа сакам да го потенцирам затоа што многу се бараше од нас да снимаме и многу важно беше на првите две години на факултет тие документарни филмови. И ги снимив овај, тие неколку документарни филмови, Ден во Полска, Време и така натака, кои навистина учат како да се обсервира, како да се бара, како да бидеш трплив на некој начин, како да контактираш со луѓето со кои работиш, како да изнечеш максимум, како таа камера да биде неприметна во самата природа. Што исто многу ми помогна понатака за документарниот филм «Љубовта на Кочо Топенчаров», кој навистина ми е многу, многу драг филм. Јас кога одев по Мостов, сакав да одам дома му. И ќе видам стуне како е болење, не е болен. Тога оне, овде ми се фрли. И тој ме позна, јас како мал ми се гледат ко чучурен, ко запустен. А, море, Кочо, море, Кочо. Не падна дош, Исуши. Абе, што ќе изусиш, дамо сме изусено е све. Абе, не исто сега си си, ај сега оди се подземја овај молчи. Сега дели дојде во своја татковина, во своја земја си дојде. Главно си арен. Арен си. Ја се запитам едно нешто. Писмо што имам пишено преко пошата. Да не му ставим во цандафи на те. Ставим де? Те шо ставим. Абе, лошо. Жолт цандафи не ли кажеш. Абре, ние на секој начин гледахме да те освежиме. Да те освежиме малу. Ти тамо си бил затворен и... Помија, еден кушаме. Колку? Пичес години беше? Абе, малку кој. Ако? Ама ти си исполна желбата. Е, така е. За Марика, Марика и се сврши. Марика, зушки кава. Марика, Марика, чуда па макар тамо останам. И со оглед на тоа што поетичноста е една од главните карактеристики на филмското писмо на Антонио, во една од компаративните анализи на неговиот студентски период со «Љубовта на Кочо Топенчаров», се извлекува дека тој идеите за своите филмови ги црпи од вечните теми – животот и смртта, љубовта и надежта, бескрајот на времето и просторот. Вајдовски пейсаж запира пред средба за невина љубов. Високата ликовна култура ја има во секој кадар. Со едноставни потези открива силни енергетски емоции. Овој успех продолжува и со «Преко езерото», над 40 меѓународни фестивали на сите континенти, од Монтреал, Торонто, Сингапур, Кајро, Сарајево, Солун, Стохолм, зборува за македонската љубовна приказна во времето на комунизмот. 2001-та, воен конфликт во Македонија. Две години потоа, повторно, со нему свойствениот лиризам излегува како лош сон. Мислам дека има два правци за почеток на игран филм. Режисери кои доваѓаат од таа кратка форма, да кажам документарна форма, и режисери кои работејќи реклами, спотови, доваѓаат до својот прв игран филм. Мене патот ми беше, уште тогаш јасен, дека ја морам преку документарни филмови да дојдам до игран филм, што морам да признам. Тој период не бев сигурен дека воопшто ќе снимам игран филм. Ние сме на мала кинематографија и мислам дека важно е за темите со кои се зафаќаме да има нешто што ќе каже и ќе остави еден печат во тој период за кој снимам филм. Значи се трудам сите мои филмови да остават печат на времето. Знаете, проблемот на љубовта на Кочо Топенчаров не е само љубовта, него е проблемот на границите. Тој проблем на граници ние до ден денеска го имаме.
И имав среќа што се зафати Ташко Георгиевски да направи сценарија со наслов Жолтиот рендак. Жолтиот рендак го сменив покасно. Го сменив, он беше добар символ на љубовта, али го извадив лично и во сценариото, затоа што сакав да направам една многу поедноставна приказна, почиста приказна. Со една чиста линарна структура, со една внатрешна поезија, музиката на Замфир на некој начин ја користев како исто внатрешен монолог на Константа. Езерото ми беше символ. Тоа е на некој начин душата на Константин и на целиот македонски народ. Така да езерото не беше, беше користено и како една метафора, можам да кажам, нешто што исто ме привлече да го работам тој филм. И за мене е затоа многу важно режисерот да знае да го анализира менталитетот во својот народ и да го покаже. Ние имаме свои карактеристики како македонци. Секој филм, секој авторски режисер мора да се труди кон тоа. И секој голем режисер. Тоа е таа психологија. Тоа го има и американскиот авторски режисер, да кажеме Джармуш, нели, Оливер Стоун и така натака. За мене еден од најважните правци, лично правци кои на мене извршиле влијание, е италијанскиот неореализам. Мислам дека тие мајстори сите од тој период ги изучува во Полска, ми се многу драги и уште се навраќам на нив. Тука е Висконти, он е мајстор, делат мајстор, има пристап како во опера. Фелини, кој има пристап како циркус. Али во сите тие режисери има анализа на менталитетот на народот. Реализам околу таа психологија, таа вистинитост, менталитетот, анализа на нашиот балканец, начинот на зборување. Ние не можеме да снимаме филмови како што ги снимат во Лос Анджелес, затоа што човекот просечно дневно во Лос Анджелес 4-5 сати во кола. Нашиот македонец има друг начин на размислување, на прифаќање на нештата. Мислам дека не зборува многу и таа вистинитост, таа искреност е тука. Преку анализирање на тој наш менталитет и како тоа режисерот ќе го прикаже. Тоа е една страна. А друга страна, околу самата вистинитост, документаризам е пристапот. Дали при навлегувањето на таа тема, на самата документација, ќе се влезе во еден документарен пристап, да кажеме, нели? Не мора да бидат натушчици, него дали камерата ќе биде така поскриена, поделикатна, или пак може да се влезе со една експресија која е помалку документарна. Светот на Антонио е слика, така тој ја осознава и ја преработува стварноста. Не зборува многу за тоа, но рецензиите велат, Митрикевски има моќ, молкот, тишината да ги претвори во енергија. Филмовите имаат сцени во кои навидум ништо не се случува. Драмската структура на болните теми се раскажува преку символи, музика и тишина. Рискантна, но длабоко автентична авторска приказна. Експертите велат дека преку езерото е поетика на стоицизмот. Љубовта добива драмски придружник во злото, реторичка воздржаност, молчалив херој, редутирано насилство, премолчена, но не и прикриена еротика. Главната улога се доделува на атмосферата и на волшебната музика на виртуозот на пановата шупелка од светски ранг Георг Замфир. Изборот ко поента за филмот, авторот изјавува работам храбар филм, филм кој допира до душата. Константин е представник на цел еден народ. Светските медиуми не се глуви за оваа вистинска приказна. Arts and Film вели успешна поетска комбинација на интима и тишина. Балкан Синема, приказна за Ромео и Јулија, свежа и единствена. Прекрасни слики компонирани како контрапункт на суровата реалност. Барајати, дело со индивидуален дух. Торонто Стар Артс,
умешност преку љубовта да се искаже деструктивната енергија на национализмот. Филм со поетска аура, со ретка поетска убавина, вели Солун филм фестивал. И во вториот игран филм како лош сон, Митрикевски зборува за љубовта. Работен по две сцени од драмскиот текст на Дејан Дуковски ММЕ кој прв почна, се јавуваат и психоаналитичари кои се занимаваат со травмите на сонот, говорејки за морничавите визии на глобалниот свет. Филм кој или ве обзема, или ве одминува, но не ве остава равнодушни. Насекаде се среќава тежок филм, тежок филм. Ете, на тоа инсистира и режисерот, каков да биде, кога извира од најсовремените балкански војни. Нека се распрсне сонот овде и насекаде. Тоа е светот денес. Целиот Балкан е во тој филм, велат критичарите. И што онда? Ставлја главата на моите гради. Отвори ги очите. Одбрав две приказни од тоа дело, сакајќи да го прикажаме времето во кое живееме. Филмот е правен пред, нели, 2001 година, кога имаше немири во Македонија, мислам беше таа војна во Западна Македонија, и онда беа тие приказки идеални, мислам да се прикаже тоа време. Али што ме интересираше, не војните, него внатрешните психолошки привривања на јунатите, нели, во тој период. Така да, тука се работи за човек, како што напомнав, кој се враќа, нели, од тие војни, кој ги поминал, ни самиот не знаеки веќе на која страна се борела. Тука не ни беше важно да кажеме дека он се бори на страна, нели, на Срби или Хрвати, него, поминувајќи низ неколку страни, поминувајќи низ паравојна организација, он доваѓа, се враќа назад, тој лик на шејтан Лугуми Бики Манојлович, и не може да воспостави контакт со својата жена. Он не може да се изрази, он не може да каже ни топло збор, ни да ја погали, покушава, ли не му успева. Можам неке да чекам. Не боли. Колко те нема? Не ми така и работи, слушаш. Не ми така и работи. Не ми така и работи, слушаш? Ликот на Иван е за мене лик кој е исто многу ангажиран. Не само шејтанот. Затоа што многу млади одат да студираат надвор. Многу млади сакаат да избегаат надвор. И покрај све и покрај сите премрежија низ кои поминува Иван, он успева да се врати назад, кај Верче, кај својата сакана.
o svoj dom. Tchaikovsky is a very good visual director. He's often referred to as the Parajanov, if you will, of the Balkans. And I find that's very true, and also the fact that his cameraman working in this wide screen format, which is very difficult today and very unusual. You don't see it so much today, is a very major plus on the film, and it gives you a feeling of being pulled into the vortex of this sort of maelstrom of conflict. And that's the most important aspect of the film. Beautiful film. Troubling, very, very deep, but of an extreme sensitivity. Beautiful movie. Etnička tenzija, građanska vojna, bratoubistvo, vozbuda i strast. Koliko pološo, toliko podobro. Ne može da se izleze od svojata koža. Nikoj ne može. Svetot je apsurden. Politikata je ludilo. Nešto je gnilo ovije godini vo evropskata nadeš. Balkanot je zatvor. Da možem bi počnalo od sami od početok. Ke bide podobro. Obični luje. Цел живот сум сакал само обични луѓе. Морав да го снимам тоа што избегуваше од мене. Точно, тоа е тежок филм, тоа е депресивен филм. Али мислам дека таков филм треба да остане за еден период за за нашиот Балкан. Многу е важно да знае режисерот да исфрла. Би сакал да напоменам нешто што исто како од мал го учев од татко ми да гледајќи го како он го прави портрет од камен или од глина или од дрво. Он ностоп писала да дојде до очите, до психологијата. Знаете, тоа е многу важно за режисерот. Фактички целата работа на режијата е исфрлање, вадење, чистење. Да, зашто го исфрли жолтиот рендафил од сценариото, нели? И го направи да биде преку езерото. Баш поради тоа чистење, да се дојде до екстракто, да се дојде до кенезата. Се нехерметични границите на човековите држави. Колку ли облаци над нив не казнето пловат. Колку пустински песоци се пресипуваат од земја до земја. Колку планински камчиња се тркалаат во туѓи атари.